СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ во Штип посакуваат фер кампања. Ова денес за прв пат го кажаа нивните претставници при жребувањето за бесплатен простор за лепење плакати. И ВМРО-ДПМНЕ како партија која што моментално е на власт, значи, нормално дека очекува мирни, фер, демократски избори. Од секогаш се залагала и од секогаш ги спроведувала таков вид на избори. Социјалдемократскиот сојуз стреми за фер демократски избори. Претседателските нормално правите што следат. Се надеваме дека нема да наидеме на некои обструкции од страна на власта. Првиот тест за партиите ќе биде веќе со лепењето на плакатите. Колку тие се за фер кампања ќе се знае меѓу другото и по тоа дали, идентично како и на останатите избори, ќе има прелепување или кинење на туѓи плакати. Инаку, Општина Штип предвиде место за изборни плакати за кандидатите на ГРОМ и ДПА, но тие не поднеле барање за плакатирање. Освен во Штип, жребување за плакатирање се спроведе и во Виница. Таму единицата е ВМРО-ДПМНЕ, двојката за ГРОМ, тројката за СДСМ, четворката за претседателскиот кандидат на ДПА.